Локалните и регионални радиодифузери бараат формирање фонд за развој на медиумите кој ќе се финансира надвор од буџетот на државата, а ќе биде наменет за нивен обстанок и технички кадровски развој. Ваква идеја дојде од Сдруженијето на електронските медиуми, Медиум Објектив, објаснувајќи дека локалните и регионалните радија и телевизии пропагаат со што се уништува и новинарството во внатрешноста на државата. Одлуката ќе биде последна на владата од каде ќе се црпат тие средства. Нашиот предлог беше од агенциите веќе што имат по некаков основ примања од бизнис секторите, од не знам, од граѓани, од такси, значи не ги знаеме сите економски оператори. Намената е да се развијат сите локални и регионални медиуми. Тоа целта е за да има просперитет и плурализам, да има поголем број на медиуми. И тоа може да придонесе само до покачување на платите на вработените и до зголемување на бројот на вработени. За нама нема ништо против поддршка на локалните и регионалните медиуми, но таа да не биде директна и парична, туку да се најде модел преко одредени олеснувања, кажа првиот човек на ЗНМ Младен Чадиковски. Нема да прифатиме решение кое што ќе значи директни пари од буџетот, но секако можеме да прифатиме решенија кои што ќе значат олеснување во смисла на даночни олеснувања, во смисла на ослободување од плаќање на разни давачки кон агенции, како агенција за филм, како кон ЗАМП, како ослободување од плаќање на придонесе за делот вработените. Јавната дебата ја следеше министерот за комуникации Роберт Поповски, кој истакна дека секоја идеја треба да биде разгледана во функција на професионалното информирање. Ако се договориме еден ден дека е потребна поддршка, тука сме сите заедно за мониторинг на тоа како ќе се спроведува. Никој не го исклучува тоа понатаму. Да не ни биде минатото пречка за да реализираме нешто за воиднина, од денеска понатаму. Меѓутоа, нормално, да сме многу внимателни, да не сгрешиме заедно сите. Правецот во кој што се движиме, мора да биде фокусиран на зголемување на квалитетот на медиумските содржини. Не преку јавување телефонски, не преку диктати, туку начинот кој што ќе го избереме, ако го избереме, да помогне во таа насока. Учесниците на првата дебата за фонд за развој на медиумите расправаа за што би се трошиле парите од фондот, дали истите ќе имаат развојен концепт кај локалните и регионалните медиуми и дали ќе се подобри статусот на новинарите како главни носители во креирањето на медиумските содржини.